Општина Валандово работи на подобрување на квалитетот на сите жители. Интензивно веќе се работи на реконструкција на постоечкиот канал за атмосферски отпадни води, а истиот се очекува до крајот на септември да биде комплетно готов. Со истиот се гарантира безбедност за изливање на големите количини на вода до соседните куќи. Покрај овој проект, општината деновиве заврши и со асфалтирање на локалниот пат до Бајрамбос. Наша визија како општина беше да побараме средства од Владата на Република Македонија преку Агенција за рурален развој по проектот поврзување на две населени места во делот, еве, Славица тука конкурираше од локален економски развој, поднесуваше апликацијата и во делот на развој на туризмот, со основна цел што граѓаните од село, бидејќи немаа пат, тука беше метро и пол пат. Не сега оваа убавина да ја гледаме, граѓаните сами ќе си кажат, почнаа да се иселуваат во Чалакли, во Башивоц, едноставно ради неубавите услови на живеење, патната инфраструктура им беше. Сега веќе Иако населението речиси раселено од Бајрамбос, новиот асфалтен пат ќе води до туристички локалитет кој ќе се гради токму во падините на Беласица, а туристите ќе можат да уживаат на 16-тина помали водопади.